Почитувани Македонци, сакам да ве информирам дека сега пред 2-3 минути неколку реченици разменивме со познатиот македонски активист од Република Македонија, Драган Угриновски. Беше во полициска кола, притворен е, без причина, на пат од Крушево, на пат за Прилеп. Значи, фашизмот 1936 година на дело, можеме слободно да кажеме дека Илинден 1936 година на Заев е на дело. Притворен е без причина генералот Драган Угриновски и уште двајца други на кои не им го знам името, но и не можеше да ми соопшти, бидејќи беше во полициската кола. Тие двајца притворени Македонци се на пат во полициско комбе во Македонски Брод. Ете до каде е стигнат фашизмот на Зоран Заев и Заевци, Македонците, македонскиот народ, Македонците да бидат по притвори, а тој пак да ја продава, распродава Македонија, нејзината историја и на најсветлиот, најголемиот македонски празник, Илинден, да ги притвора Македонците. А зошто е тоа така? Сите знаеме дека му смета она што е чисто македонско. Тоа го видовме и вчера на средбата со Бојко Борисов, дека Зоран Заев кажа дека ние имаме една заедничка историја и дека Гоце Делчев е заеднички со Бугарите. Не можам повеќе, нема што да кажам, навистина ни го расипуваат расположението. Гоце Делчев многу убаво рекол дека немам видено еден народ да има толку многу предавници како што е македонскиот народ. Односно, оние кои се избрани од македонскиот народ да владеат со републиката, да владеат со историјата, да ги штитат македонските интереси, тие продолжуваат да не апсат, исто како што го уапсија и уништија Ченто, Методија Андонов Ченто, исто така Брашнаров, исто така и многу, многу други македонски видни дејци. Секој еден што ќе крени повеќе глас или глава за правата на македонскиот народ и македонската држава, тој на него ќе му биде вратот свиткан, како што еве сега им го свиткаа врато на Драган Угриновски и двајца други, а пред неколку денови знаете дека тоа беше Нестор Огинар и уште една жена, чиј син беше убиен, не знам од кои причини, но пораката еве од Илинден. Пораката е многу полоша од она што ни правеа Турците 1903 година на Мечкин камен. На Мечкин камен не стапнаја турските аскери, меѓутоа предавничките аскери на Зоран Заев се таму. Толку, почитувани мои Македонци, честит да ни е Илинден, се надеваме дека Драган Угриновски ќе излезе од притворот, од полицијата, но зошто е притворен, зошто е затворен? Нема причина, од она тој што ми кажа телефонски, со неколку реченици, бидејќи не го оставаше полицијата да зборува, но тој ми кажа дека е на пат за во притвор на испитување, а зошто да биде на испитување, знаеме сите зошто, затоа што на Зоран Заев, хунтата, фашизмот, фашистите во големо раководат во Република Македонија. Ова навистина не е добро. Не е добро, особено на најсветлиот македонски национален и религиозен или верски празник Илинден. Нека ни е честит празникот за многу години да е, македонски народе, да не ја виткаме главата како Ноеви во песок, туку треба да ја исправиме главата и да им се спротивставиме сите заедно на фашистите на Зоран Заев.